И така е. Точно 19 часот и 15 минути во живо, ексклузив специјал, токму посветен на големото финале на Ѕвездите на Гранд, кое што токму вечерва од 21 часот се случува од Кошутњак, односно најголемото студио на Гранд Продукција, каде што во моментов токму и чест ми е и задоволство што разговарам директно од Белград заедно со нашата Славица Ангелова, која што е и единствен македонски претставник, односно финалист од големата, нормално, бројка на финалисти, која што ќе се бори за да стане новата ѕвезда на Гранд за оваа сезона. Славица, поздрав од Скопје и еве, пред старт на интервјуто, иако навистина во моментов си во навистина големи збрки, затоа што си токму по твојата, нели, проба која што ти се случи, па веднаш ќе те прашам какви се импресиите по првата проба, односно генералната проба. Па, здраво на сите гледачи и пред се ви благодарам за преубавата покана и за одвоеното време за мене. Импресиите се големи. Напната сум навистина многу, затоа што носам вистина голема одговорност сега во моментот, бидејќи сум единствен претставник од Македонија. Така. И се надевам дека луѓето ќе гласаат за мене. Апсолутно, го гледаме тоа и на социјалните мрежи, морам да потврдам. И од твоја страна, меѓутоа и од страна на твоите, сепак, нели, од твоето место од каде што практично потекнуваш, односно твојата Струмица, која што дефинитивно во моментов е на нозе, што се вика, во исчекување на големото финале и сето она што ќе се случува вечерва. И морам да ти се заблагодарам, еве, пред време за твоето одвоено време, затоа што ексклузивно за нашата телевизија говориш на само неколку часа пред стартот на големото финале, а токму пак утре, во ексклузив редовниот термин во 18:15 часот ќе ги имаме токму Саша Поповиќ и Ѓорѓе Давид, кој што практично е токму и твојот ментор. Па кажи ми, какви се неговите импресии во текот на изминатава сезона, меѓутоа и што те советуваше пред вечерашниот твој финален настап? Па, пред се да кажам дека менторот Ѓорѓе Давид е човек кој не само ментор, него пред се и пријател кој навистина разговара со нас и навистина се вложува максимално и многу во нас. Сега изминатите неколку денови бевме овде, тоест веќе сме неколку денови овде, имавме проби, Така. работевме многу, навистина многу. И пред се сум многу благодарна и не се кајам што навистина го избрав токму него за ментор. Бидејќи стварно се вложува во нас. И така, импресиите и неговите импресии се големи. Исто така, и тој се надева дека тројца што сме од групата би прошле што подалеку. Така да сум презадоволна околу тоа. Така, е, сега ти си прв пат оваа сезона во Ѕвездите на Гранд и морам да напоменам дека апсолутно последната емисија, односно токму оваа финална, е впрочем и најтензичната и можеби најголемиот проблем кој што ќе го имаат сите натпреварувачи покрај тебе, односно тој круг кој што се повеќе ќе се затвара по, нели, линиите кои што ќе бидат отворени токму вечерва. А токму Македонија, јас морам да напоменам, на 145333, подреден број 7, ќе може да гласаат токму за тебе и од Македонија и ајде заеднички да ја поддржиме нашата Славица да биде идната, односно овогодишната ѕвезда на Гранд. Пред самиот крај, кажи ми што ќе ти остане од сите ова, односно цела ова сезона и дружба што се случуваше таму во Гранд? Да. Па, пред се да кажам дека овој натпревар ми донесе многу големо искуство. Дружба, пријателства, кои еден ден кога ќе отидам некаде, дали во Босна, дали во Србија, дали ќе дојдам овде во Србија, без разлика на се тоа, имам, можам да кажам слободно, вистински пријателства. Исто така и можеби соработки понатаму во иднина. Така да тоа е голем плус околу овој натпревар. Така, јас ти посакувам многу среќа. Од Македонија нормално имаш најголемата поддршка, тоа можеш да го очекуваш токму и вечерва. И верувам дека ќе имаме и супер пласман, ако ништо друго, нормално. Меѓутоа, секако, најприоритетното за нас, нормално, е победата, доколку се случи. А верувам дека Македонија секако ќе биде со тебе и по целото ова финале кое што ќе се случува токму вечерва. Стискаме палци за тебе и уште еднаш ќе напоменам, подреден број 7 за Славица Ангелова на 145333. Пред самиот крај ќе оставам, еве, твоја некоја порака до нашите гледачи кои што не следат во живо, како ќе ги повикаш, еве, покрај мене за гласање и нормално поддршка на тебе? Па, апелирам кој е во можност, кој може да гласа за мене. Јас сум реден број 7, како што рековте. И би била многу среќна и се надевам дека ќе се претставам во најдоброто светло што можам, да ги одбранам токму боите на нашето знаме, македонско знаме. Така да гласајте, ако можете, би била пресреќна. Така. Тоа е сѐ што имам да кажам. Така е. Ништо, ние те оставаме во рацете на Гранд Продукции и сето она што ќе се случува вечерва. Впрочем, и како што велат, најслаткото за крај, односно токму финалето кое што вечерва ќе се случува, онаа прекрасна дружба која што ќе ја гледаме и на самите телевизиски екрани. Голем поздрав од Скопје, уште еднаш со голема поддршка и еве, нека биде уште еднаш показател ова по твојот пласман во финалето, дека дефинитивно имаме со кого да се гордееме и дека дефинитивно имаме македонска музичка сцена која што вон границите на Македонија, нормално, го освојува регионот и Балканот со гласот како што е и на Славица. Поздрав, Славица, од Скопје уште еднаш. Фала ви за одвоеното време и за поканата уште еднаш и останете во здравје. И се гледаме, здравје Боже, во Скопје. Поздрав. Да. Поздрав и до вас. Тоа беше Славица во нормално отвореното студио, специјално, ексклузив специјалот посветен токму на ѕвездите на Гранд и токму нашата единствена финалистка. Уште еднаш ќе потсетам, гласајте за бројот 7, нормално и Македонија, како и целиот регион, а ние веќе се гледаме утре во 18:15 часот, токму со менторот на Славица, Ѓорѓе Давид, како и ексклузивното интервју, слободно можам да кажам, со Саша Поповиќ, токму за нашата телевизија, Џингл ТВ ексклузив. До тогаш, уживајте во Ѕвездите на Гранд и големото финале. Ѕвезде Гранд, новен младен, ѕвезде.